По безмалку 2,5 месеци под посебни мерки со претходно испратена SMS порака и со ограничено време за шопинг, денеска во Грција се отвараат продавниците, моловите и трговските центри, а повторно се работа почнуваат и козметичките и фризерските салони. Отварањето на продавниците не значи и крај на карантинот во Грција, што започна на 7 ноември 2020 година, со оглед на тоа дека и понатаму во сила се рестрикциите за движење и полицискиот час во трајање од 21 часот до 05 часот наутро.